Утрински молитви. Молитва кон Пресвета Троица. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царе небески, Утешителу, Дух на вистината, кој си насекаде и сѐ исполнуваш, ризницо на добрини и делителу на животот, дојди и всели се во нас и очисти не од секаква нечистотија и спаси ги благи душите наши. Свети Боже, свети крепки, свети бесмртни, помилуј не. Свети Боже, свети крепки, свети бесмртни, помилуј не. Свети Боже, свети крепки, свети бесмртни, помилуј не. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Пресвета Троица, помилуј не. Господи, очисти ги нашите гревови. Владико, прости ни ги нашите беззаконија. Свети, посети ги и исцели ги нашите немоќи, заради името Твое. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Отче наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Лебот наш насушен, дај ни го денес и прости ни ги долговите наши, како и ние што им ги проштеваме на нашите должници. И не воведувај не во искушение, но избави не од лукавиот. Зашто Твое е царството и силата и славата на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Помилуј не, Господи, помилуј не, зашто ние грешните немаме никакво друго оправдување. Ти ја принесуваме оваа утринска молитва како на Владар. Ние во Тебе се надеваме. Не биди гневен на нас, туку со своето милосрдие погледни и избави не од нашите непријатели, зашто Ти си Бог наш, а ние сме Твои луѓе, сите сме дело на Твоите раце и го повикуваме Твоето име. Отвори ни ја вратата на милосрдието, благословена Богородице, за да не пропаднеме ние кои што се надеваме на Тебе, но со Тебе да се избавиме од беда, зашто Ти си спасение на христијанскиот род. Благословена да си, Пресвета и Неразделива Троице. Те славиме, зашто постапуваш со нас по своето милосрдие. Господи, Ти си наш Господ, колку е убаво Твоето име по целата земја. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Те сакам, Творецу мој, зашто ме сочува оваа ноќ. Тебе ти ја посветувам својата работа, душата и телото ти ги предавам. Ти благодарам за сите добрини, особено што оваа ноќ ме чуваше со милост. Нека денешниов ден биде сѐ во Твоја чест и слава, сѐ што ќе мислам и зборувам, сѐ што ќе работам и страдам. Откако станавме од сон, Ти се поклонуваме, Благи, ангелската песна Ти ја пееме, Силни. Свет, свет, свет си, Боже, по молитвите на Богородица, смилуј се на нас. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Од постела и од сон ме дигна, Господи. Просвети го мојот ум и срцето и отвори ми ја устата, па да Те воспевам. Света Троице, свет, свет, свет си, Боже, по молитвите на Богородица, помилуј не. И сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Ненадејно ќе дојде судијата и делата на секого ќе се откријат, но со страв на полноќ викаме: Свет, свет, свет си, Боже, по молитвите на Богородица, помилуј не. Откако станав од сон, Ти благодарам, Света Троице, зашто поради Твојата голема добрина не се разгневи на мене мрзливиот и грешниот, ниту ме погуби заради моите беззаконија, но се покажа како и обично човеколюбив, и кога лежев без надеж ме крена, за да станам рано и да ја прославам Твојата сила. И сега просвети ми ги моите духовни очи, отвори ми ја устата, за да се поучувам со Твоите зборови, да ги разбирам Твоите заповеди, да ја извршувам Твојата волја, да Ти пеам со искрена пофалба и да го прославам Твоето пресвето име, на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин.